Јас сум Лилјана Ристевска и ова е мојата приказна. Родена сум во Битола, градот кој одсекогаш бил мој дом, моја инспирација и место каде ги градев своите животни и професионални вредности. Основно образование завршив во Основното училиште Коле Канински. Средно образование завршив во Гимназијата Таки Даскалов. Уште од најрани училишни денови верував дека знаењето, упорноста, дисциплината и чесноста се темелите врз кои се гради секој успех. Љубовта кон медицината и желбата да им помогнам на луѓето ме одведоа на студии на Стоматолошкиот факултет во Скопје, каде што се стекнав со називот доктор по стоматологија. По завршувањето на студиите се вратив во мојата Битола, со јасна цел своето знаење и професионалност да ги ставам во служба на граѓаните. Со многу труд, посветеност и истрајност ја изградив својата професионална кариера во далечната 1992 година и станав првата жена приватен стоматолог во Битола, а од 1995 година па се до денес успешно го градам својот бренд Лили Дент. Тоа беше голем предизвик, но и голема одговорност. Во текот на мојата професионална кариера имав можност да работам со илјадници пациенти. Секој од нив остави белег во моето професионално созревање. Научив дека покрај стручноста, најважни се довербата, разбирањето и човечкиот пристап. Но мојот живот не се одвиваше само во стоматолошката ординација. Одсекогаш сум верувала дека секој човек има обврска да врати дел од она што го добил од заедницата. Токму затоа, значаен дел од мојот живот го посветив на хуманитарната работа и волонтирањето. Моето ангажирање во Црвен крст не е само функција или обврска. Тоа е определба која произлегува од моите лични вредности: хуманост, солидарност, емпатија и грижа за другите. Во изминатите години имав чест да бидам дел од бројни активности и иницијативи насочени кон помош на најранливите категории граѓани. Особено сум горда што во два последователни мандати ја извршував функцијата претседател на Општинската организација на Црвен крст Битола. Во тој период, заедно со вработените, волонтерите и соработниците, работевме на унапредувањето на хуманитарните услуги, поддршка на ранливите групи, јакнење на волонтерството и создавање на нови можности за идните генерации. Најголема сила на Црвениот крст одсекогаш биле луѓето, волонтерите кои несебично го вложуваат своето време, енергија и срце за да помогнат на другите. Токму од нив црпам инспирација и верба дека хуманоста нема граници. Кога ќе погледнам наназад, гледам живот исполнет со работа, предизвици, успеси и многу средби со луѓе, но пред се гледам живот исполнет со смисла. Верувам дека вистинската вредност на секој човек не се мери според функциите што ги извршувал, туку според трагата што ја оставил зад себе. Денес, со искуството што го носам како здравствен работник, како долгогодишен хуманитарец и како човек кој искрено ја сака својата заедница, продолжувам да работам со иста енергија и посветеност. Мојата визија е едноставна: силна организација, активни волонтери, модерни услуги и уште поголема поддршка и пристап кон сите оние на кои им е потребна помош. Верувам во знаењето, верувам во луѓето, верувам во хуманоста, верувам и во зборовите на големиот Махатма Ганди, кој рекол: „Најдобриот начин да се пронајдете себе си е да се изгубите во служба на другите.“ И токму затоа целиот мој досегашен живот и професионален пат го гледам како една заедничка мисија, да се биде корисен и да се остави нешто вредно за генерациите што следат.